Ова тело нема намера да биде обвинителство над обвинителството, ниту да биде суд над судовите. Нашата идеја е да ги разгледаме можностите за сугестија на одредени предлози кои што секако ќе бидат консултирани со стручни лица од аспект на можностите. Но тоа не значи дека ние ќе ја пресудиме, ќе ја дадеме пресудата за 27-ми или ние ќе го направиме она што треба да го направи обвинителството. Затоа реков, воздржаност во процесите, воздржаност во изјавите ќе не направи помудри да ја видиме крајната цел. А крајната цел, повторно ќе кажам, членството во Европската Унија и во НАТО не е само преку уставните измени, туку и преку поддршката на законите со две третини мнозинство во собранието, што ни се услов за почнување на почетокот на преговорите и, да не се повторувам, рефлексијата на атмосферата за работа што ќе ја наметнеме од тука ќе рефлектира и спокојство помеѓу граѓаните.